Ќе биде ли пролонгиран рокот за завршување на изградбата на новиот Струмички театар? Поради сложената градежна процедура, од Министерството за култура, кое го финансира овој проект, денес најавија дека овие денови ќе излезат со детален одговор до каде се градежните активности на овој капитален проект за Струмица. Новата театарска зграда најмногу ја очекуваат струмичките актери, со комплетната аудио-визуелна опрема и најсовремена техника која е најавена преку овој проект. Раководството на Народниот театар Антон Панов се надва дека конечно глумците и целиот персонал ќе работат во современи услови какви што заслужува една театарска куќа. Па, тоа ќе биде голем ден, нели, за сите нас, дури сите го очекуваме, не само ние, дури, еве, разговараме и со пензионерите, нели, кои се актери, сите го чекаме тој ден да се случи. Тоа ќе биде огромна придобивка не само на нас вработените, туку и на самиот град на Струмица, исто така и на Република Македонија. Ќе имаме одлични услови, нели, според планот кој треба да биде, нели, внатре, ќе биде со најсовремена техничко-сценска опрема, исто така ќе биде, ние што ќе имаме одлични услови, значи ќе треба да биде ова, ќе има одлично затоплување, ќе има исто така и ладење. Значи, тие се најосновните услови кои ќе ги има, кои треба да ги има една современа институција. Помина една година од поставувањето на камен темелникот за обновата на стариот Струмички театар, при што беше најавено дека за 18 месеци ќе биде целосно возобновен. Иако реконструкцијата беше најавена уште од 2012 година, тоа сепак се случи две години подоцна, на 3 март 2014. Оттогаш рокот за изградба почна да тече, но на терен работите се одвиваат со забавено темпо. Онаа што може деновиве да се забележи е како фирмата изведувач го отстранува отпадниот материјал од опожарениот објект.